Делата изработени во текот на 54-то издание на меѓународната струмичка ликовна колонија од денеска се изложени во фоајето на Штипскиот дом на култура. Оваа година беа некаде околу 19 автори. Имавме гости од Турција, имавме гости од Србија, од Црна Гора, од Бугарија, од Полска, од Чешка и беа создадени над 40 дела. Поради просторот што го имате вие во Штип, овде се изложени 21 дело, меѓутоа застапени се повеќето автори. Темите и техниката која ја користат при изработка на делата, уметниците од Македонија и странство си ги бираат сами. Тука ги имате веќе застапено акрилна платно, улје, комбинирани техники. Имаме ова година изработено скулптури, имаме графики изработено. И традиционално, веќе по 20-ти пат, може би Струмица е позната и по тоа, работеше и студиото за мозаик. Инаку традиционално секоја година, Струмичката ликовна колонија се одржува од 1 до 15 август и на неа учествуваат и по 20 на уметници.